Младите мора да добијат соодветно и стручно образование, а не само дипломи. Само на овој начин тие ќе си обезбедат соодветна и добро платена работа во стопанството, а фабриките ќе добијат обучен кадар, подготвен во работниот процес да се вклучи веднаш. Okay, so first Многу е важно младината да најде можност за стручно вработување во пазарот на труд, преку наоѓање можности и можности како да се поврзат, да се направи линк помеѓу стручното образование и потребите што ги има нашата држава на пазарот на трудот. Into our program here. Соработката меѓу средните стручни училишта и стопанството и заедничко креирање на образовни програми и профили е нешто за кое се зборува многу, но досега резултатите се минимални. Ние мораме да направиме систем кој ќе произведува доволно млади, спремни работници кои ќе бидат спремни да се справат со предизвиците на новата економија која ни доаѓа во Македонија. Првите конкретни резултати се очекуваат со така наречени дуални паралелки. Во моментов во државата има 220 дуални паралелки, а во регионот лидер е Кочани со пет. Со тоа што во Средното општинско училиште Љупчо Сантов имаме две дуални паралелки, а во Средното општинско училиште Гошо Викентиев три дуални паралелки. Од минатата година почнаа да функционираат. Интересот за упис покажа дека всушност средношколците се доста заинтересирани за упис во овие паралелки, од причина што покрај она што како едукација го добиваат, имаат и практична работа која им дава можност да влезат во фирмите и да научат како работат фирмите и исто така после завршувањето на средното образование да останат да работат таму. Моделот на дуално образование во европски рамки се покажал како исклучително добар и во последните две години интересот за него се зголемува и кај нас. Сепак, бројките и резултатите сѐ уште се далеку и од очекуваните и од потребните.